Информативниот дел од обврските, од надлежности на агенцијата го вршиме преку интернет страницата на Агенцијата за иселеништво. Адресата е www.immigration.gov.mk. Таа интернет страница е де факто своевиден портал преку кој се влегува и на други интернет страници креирани од страна на агенцијата. Вие знаете дека сега во оваа ера на интернетот сите медиуми, било да се тоа весници, телевизии, се застапени на интернет, така да ние не се обидуваме да се такмичиме со нив, туку ние се обидуваме да преку нашата интернет страница на иселениците им направиме достапни информации кои инаку или ги нема, или пак би требало да ги бараат на разни други сајтови, сегментирано. Ние се обидуваме, значи, да ги систематизираме сите тие информации кои на иселениците им се потребни, да ги ставиме на едно место. Значи, на интернет страната имаме различни тип на информации. Како што кажав, имаме и интернет страница на која се влегува исто преку основната интернет страница за инвестирање, а имаме и интернет страница на која исто се влегува преку основната интернет страница. Таа интернет страница е наречена Иселенички страни и е замислена така да на неа имаме информации за што поголем број на иселеници од различни профили. Имаме рубрики за иселеници инвеститори во Република Македонија, имаме рубрики за иселеници бизнисмени, рубрики за иселеници научници, културни работници, понатаму спортисти, професионалци од најразлични области и се обидуваме, значи, што е можно повеќе да ја унапредиме и прошириме таа база на податоци, за да на тој начин го презентираме македонското иселеништво и пред јавноста во Република Македонија, меѓутоа и да им створиме можност на иселениците самите да имаат увид за потенцијалите на македонското иселеништво, за луѓето кои, значи, дејствуваат во сите сфери. Исто така, на оваа интернет страница се обидуваме да постојано информираме за настаните, случувањата во средините кај што живеат иселениците. Значи, дали станува збор за некакви прослави, изложби, манифестации, културно-уметнички настани или пак протести на иселениците по разни прашања, значи се обидуваме да постојано ги пратиме тие настани и објавуваме информации за нив, и тоа поделено по континенти. На тој начин сакаме да и самите иселеници бидат информирани за тоа како живеат иселениците во другите средини, но и македонската јавност да биде информирана за тоа, нели, какви се активности преземаат и како живеат македонските иселеници. И сметам дека на овој дел од интернет страната има доволно информации, дури и такви информации кои не можат да се најдат во македонските медиуми. И мислам дека и понатаму таа улога ќе ја подобрува, значи, сметам дека ќе можеме да ја подобриме само доколку ја подобриме и соработката со сите иселенички организации и асоцијации, доколку добиваме информација од нив за нивните активности, за работите кои сметат дека им се важни, за нивните прослави и слично. И на тој начин целта е да изградиме, значи, една македонска заедница која ќе функционира интегрирано, независно дали сме ние тука во Република Македонија, а иселениците живеат во САД, Канада, Австралија, во Европа. Значи, целта ни е да се поврземе меѓусебно и да функционираме како едно битие, тоа што всушност и сме.